Шевченю уште еднаш масовно се приклучија на протестниот марш во рамки на иницијативата за заедничка Македонија. Македонскиот јазик постои или ќе постои, нема жива сила која ќе го негира. Беше истакнато во пораките кои ги упатија синоќа дел Шевчени. Која е таа сила што ќе дојде во Македонија да го негира македонскиот јазик, за да ние мора да го штитиме? Македонскиот јазик постоел и ќе постои. Постоел дури кога не била создадена македонската држава. Денеска кога ја имаме нашата независна македонска држава, овој јазик ќе постои и понатаму се додека постои последниот македонец. Ние овде сме дојдени како жив доказ да посведочиме за ова наша цел и ова наше залагање. Борба не се води пред ТВ приемниците, туку овде заедно со народот, истакна од иницијативата за заедничка Македонија, при што апелираа за уште поголема масовност во наредните денови. Нашата борба е од тука и натаму на улиците, масовно здружени еден до друг, да им покажеме, односно да им порачаме на сите негатори на овие наши вредности, дека нема да се предадеме, односно нема да подклекнеме на никакви лажни сценарија, односно уцени. Како што најавија од иницијативата за заедничка Македонија, протестните маршеви продолжуваат и понатаму.